Во ова издание на Луги и Меставе водиме во Струмица за да ве запознаеме со струмичкиот доктор Долитл, како што на шега струмичани го нарекуваат мојот денешен соговорник. Неговата куќа лесно ќе ја најдете ако прашате која е куќата на орлите, препознатлива по грабливите птици кои тој ги чува од својата 15-та година. Но слободно може да ја наречат и куќа на волците, лисиците, змиите, бидејќи овие видови диви животни се само дел од оние кои живееле, се рехабилитирале и повторно се враќале во природата. Доне Тодоров по професија е полициски службеник во граничната полиција. Но покрај професионалните обврски, неговото слободно време го посветува на соколарството, но и на заштитата на птици, грабливки и други видови диви животни кои ги лекува, рехабилитира и повторно ги враќа во нивната природна средина. Уште од најмали нозе Доне е со дивите животни, бидејќи како дете цело време имал некое животно со себе и тие биле негови другари и играчки. Поради тоа, го нарекувале и чудното дете. Секим уште кога бех дете, многу мал, на моја возраст околу од 7-8-9 години, обично си играв сам, бидејќи децата бега од мене поради моите чудни играчки. Знаев некојаш да, нешто да фатам некоја мала змија или некој гуштерче и цел ден да го носам, да ги носам со себе, па дури понекојаш и во училиштето. Така тоа беше до мојата 15-та година. Веќе на мојата 15-та година, еден поглед од 5 секунди ми го промени целиот мој живот. Првиот контакт со сокол. Првиот контакт со сокол ми беше нешто кое веќе јас, веќе 20 години се занимавам. Со заштита на птици грабливки и преце со соколарство. Па така на тај начин ја повлеков и цела фамилија, бидејќи тие кога видоа колку ги сакам птиците грабливки и колку сакам да ги заштитувам, пред се уште од мал наш ме интересираше пред се дивиот свет. Најмногу змиите, волците и птиците грабливки. И општо мислам се што е нешто, мислам не секојдневно. Тоа е нешто што јас веќе ден-денес не можам самиот на себе да си го објаснам. Тоа е нешто што ме влече. Како домашните животни, така и дивите животни се социализираат, само што не те сакат. Пред се предаторот, тој во тебе само гледа изворна храна, доколку ти го навикнеш, но битно е кај предаторот ти да стекнеш поверение кај него. Бидејќи предаторот е суштество кое верува само во себе. Со првите контакти со вакви диви животни, кај него се родила љубовта кон нив, но и желбата да научи повеќе за нив, но и од нив, како што вели. Истражував, барав книги, ако видам некој весток, немаше тогаш интернет. Ај пред се тоа наседо само, мислам, како ти кажам, станува само ук. Значи, почнеш да размислуваш, значи, како би те нападнала змијата? Како да ја фати змијата? Колку треба да биде смирен од змијата? Јас сум веќе 4 пати, веќе касан од отровна змија, ама тоа се е по моја грешка. И за среќа сум здрав и жив. После тоа, знаеш, волците кога нас отекот на годините, после тоа, знаеш, нас си ги чував, бе вовде во дневната си шета по тарасата, по дворот и исто како највече домашно животно за нас, за мене и за семејството, малко беше проблем додека мајка ми да се навикне на нив. Но мајка ми кога видя колко ги сакаме с тие животни и кога јас ги уверив дека иако се предатори, и тие знаат да бидат кротки. Бидејќи кога на некој начин, значи, комуницираме и кога на некој начин јас работам со предатор, знаете, овде се работи за две врсти на животни. Човек и волк, или човек и змија. Иако ние сме луѓе, но ние сме најсовршените предатори на планетата Земја. Нели со посебна дарба на разум и говор. Поистоветувањето со дивите животни, но и секојдневната комуникација и наблюдување кај Доне развила доверба и инстинкт со кој тој комуницира со секој од овие диви животни. Прво пред се мора да биш, како така, внатрешно смирен, бидејќи тие тоа го чувствуваат. Ти го чувствуваат стравот, ти го чувствуваат, пример, ако си вознемирен. Ако, пример, нешто чувствува страв, и ако ти внатрешно, тоа е нешто што е внатре. Тоа е некоја посебна дарба која ти, како ти кажем, природно тоа, знаеш, му даваш некоја доминација. Тој не може да го осети твојот страф. Тој веќе осеќа веќе твојата доминација и знае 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 каде му е местото.
Е, сега. Сега, веќе, кога ќе го поминеш тој процес, веќе доаѓа процесот на храна. Мора да му знаеш, мора да знаеш дека тој треба да зависи од тебе. И мора тоа да му да, фактички, да му даеш незнаење. Тој тоа почне да го разбива. Е, сега, не смеш да го, знаеш, да го оставиш гладен, бидејќи може да те нападне. Значи, не смеш, значи, многу храна да му дадеш. Се мора да го, чуваш на некоја средина. Исто така и птиците грабливки, но на птиците грабливки многу лесно, бидејќи имаш вага и го мериш секојдневно сок. Сега според грамажата, ти знаеш како да работи со него. Но, има многу непишени правила кои, знаеш, кои ти самиот треба да ги стекнеш, самиот ги учиш. Самиот ги учиш од самиот себе, самиот ги учиш од животното. Е, сега, не учи само тој, не учи само волкот. Туку повеќе ти учиш од него, отколку тој од тебе. Но тоа пред се треба многу да го сакаш. Секоја животно има важна улога во екосистемот во функција на одржување на синџирот на исхрана. Иако кај нас волците може да се одстрелат, сепак донесе сеќава на голем број волци, лисици, птици, грабливки кои ги рехабилитирал и повторно ги вратил во природата. Многу ретко некој човек ќе се најде со без предрасуд за волците, па да го згрижи, или па да го донесе. Обично, значи ги, обично ги убиваат. Дури пак, значи се нуди награда за нив. Многу, ајде за грабливки да не зборуваме, претерано многу, али за змии или пак, за останати, нели, од штрак до лисица, до волк, па некоја змија и така. Многу луѓе преку Facebook, знаеш, ме наоѓаат, а многу луѓе доаѓаат веќе кај мене дома. И сега некои ми го знаат или пак ми го наоѓаат мојот број, јас, знаеш, јас колку да ги менам броевите, многу лесно ми ги наоѓаат. Пошто веќе гласот се шири. Тоа веќе го работам 21 година. Сите ме знаат по тоа и обично, знаеш, кажуваат: "Е, да, ти уште од мал те знам." Знаеш, кога правеше глупости со некој, знаеш, носеше змии во џебовите или пак шеташе волк. Така на тој начин веќе куките ми е, знаеш, ориентирија, викаат куке на орлите. И луѓето веќе знаат, се информираат. Иако веќе нели 21 век, има многу несовесни луѓе, но веќе има многу совесни луѓе. Обично се бават по телефон. Веќе се консултираме. Прашам, знаеш, колку дена е, знаеш, животното кај него, што го хранел, или па, ако, пример, нема услов веднаш да ми го прати, или па дидам да го земам, знаеш, му давам инструкции како да го чувам. Пред секој предаторите храната е многу специфична. Значи, не можеш соко да го храниш со, мартадел или, некоја друга, знаеш, совместната храна. Таа постапката, јас повеќе одам на лице место, ако е, од Струмица, доаѓа. Ако некој е нели вон, знаеш, вон Струмица, јас работам на цела, значи на цела територија на Република Македонија, одам секаде или пак ми ги праќаат по карго или по автобуси. Е, се кога доаѓа, знаеш, животното, доколку е некоја лесна рана. Дек некој пространна рана, знаеш, скршен, некој скршен, значи екстремитет, но без некое витално значење на повреда, сам ги санирам. Но, доколку има скршеница на некој, пример, знаеш, некој плучна коска, или па ако веќе е ептен, знаеш, повеќе време, знаеш, изгубило крв самото животно или птица, веќе ги праќам, в Бугарија или, знаеш, на место, пример, во Скопје има таму ренген. Во последниве години тој повеќе е фокусиран на заштита на птици грабливки, иако често лекува и други видови животни. Како соколар, тој смета дека обврска на соколарите покрај ловот со птица грабливка да се посветат и на нивна заштита. Само соколар може да и птида на птица грабливка така како што треба без некој травми. Обично луѓето се плашат. Плашејки се повредува уште повеќе, на тој начин и психолошки травми. Птицата губи само, значи ако не му верува на човекот, таа уште толку повеќе губи поверењето. Е, сега после на после самиот третман, знаеш, на дали хирушки зафат или пак значи било кој, значи медицинска нега, треба самата птица да се смири. Јас обично ставам во полутемна просторија. Преку соколарство, е па јас тука на тој начин го користам соколарството. После со самата птица, бидејќи кога таа се, рехабилитира кај нас во здружението, таа веќе губи од кондиција. Е, сега имаш нели процедура на смирување, треба да ја дресираш. Прво ти доаѓа на рака. Треба, значи на тој начин ти веќе набиваш кондиција. Ако птицата, пример, цел месец е кај мене дома и ја пуштам, таа птица нема доволно кондиција
и така на тој начин може да умре од глад. Е сега, уште повеќе што е важно, обично кој повреден сокол јас го дресирам на мамилу, фактички да ги видам неговите моторни способности, туку не е проблем само птицата да лета, птицата ќе лета, но како ќе лета и на кој начин таа може да обстане. Тука е веќе тој многу побитен момент кај нив. Или пак еве веќе тој период пред едно 15-20 дена исто е еве и бувчето сега тоа бувче јас морам да го научам да лови. Ако птицата е мала, пошто здружението нели на со кое јас раководам, е здружение на нели на заштита на птици грабливки, соколарство, но и за значи охранување на мали птици грабливки. Бидејќи кај бувот се случува бувовите, знаете, не се одделуваат од гнездото дури кога ќе прелетат. Бувот штом застане на нози, тоа веќе шета по гранките на дрвото, и еден мал ветер знае да го, знаеш, да падне долу на земјата и да биде плен на некоја си мачка или па било как, или па уште повеќе некој несовесен грагин. Е сега, кога веќе знаеш ми ја носат птицата, бувчето мало или па малиот сокол или па било кое живо, ти треба веќе да бидеш неговата мајка. Треба да го научиш да лови пред се. Прво, нели, ти го социализираш, па го учиш да лови, па веќе му набиваш кондиција и веќе го пуштиш во топ форма тој само да се обстане. И на крајот ти завршуваат во природата, доколку при... Еве, ова бувче, ќе ги поконам луѓето кој го спаси, тие да го пуштат. Нели, практикувам на што и што ќе го спаси, тој да го пушти, пред се сраките да биде и него, барам да знае дека нели направил нешто знаеш, богоугодно. Доколку урбана птица пуштуваме тука во градот, но знаеш, на повеќе знаеш, грабливки, или обшто знаеш, диви животни, ги носим во природата. Заштитата на птици грабливки кај него ја родила идејата да започне со изградба на рехабилитационен центар за птици грабливки, бидејќи како што вели самиот, тоа е обврска на секој соколар. Прво ја би ставил заштита на птиците грабливки, бидејќи знаете, соколарот има секојаш директен пристап на со самите птици грабливки. Ако пример си соколар, луѓето знаат дека ти чуваш птици грабливки и знаат да ти донесат птица грабливки, иако сите птици грабливки не се за соколарството. Јастреб дувчар не е за соколарството. Пред се мора да имаш легален сокол за да биде соколар. Јас реков, знаеш, прво ви ставил пред се знаеш заштитник на птица грабливки, бидејќи само соколарот знае како да ја приеде на птицата, и пред се соколарот за да биде соколар, да го поднесеш тој напор, да знаете таа стрпливост, тие финанси, тоа губење и време, тоа не е само љубов, тоа е веќе некоја обсесија која ти е веќе длабоко во крвта. Јас знам дека од 15 години кога ми бил првиот контакт со сокол, јас знам дека некој ден мојот живот ќе заврши пак со сокол. И затоа сега го градам центар за рехабилитација Свети Трифон, каде што ќе биде едно центар за рехабилитација за повредени птици грабливки и охранување на млади птици грабливки, а од друга страна ќе биде обучен центар за дресура на птици грабливки. А токму дресурата, но на службено полициско куче, е негова работна обврска како полицаец во граничната полиција. Среќен е што и професионалниот повик му е повторно поврзан со живот. Работам како полицаец, како униформиран полициски службеник, работам во Струмица едно 8-9 години. Сега сум полицаец во полициска станица за граничен надзор и гранична контрола во Стар Дојран. Тоа е нели Македонија, Грција. На тој граничен премет таму работам како водич на службено куче. И самата професија ми е поврзана со живот. Кога одам работа, знаеш, да знаете на работа, повеќе работам со службеното куче отколку со мои колеги. Го запознавте Доне Тодоров, струмичкиот доктор Дулитл, кој во себе носи огромна љубов кон животните. Следна средба ви закажуваме за точно 7 дена кај некои други луѓе на некое друго место.